За болните физиолошки раствор, за апашите амнестија. Двоен протест пред владата. Граѓаните бараат оставки за аферата на онкологија, како и укинување на новиот кривичен закон. Велат, ова веќе не се издржува. Се ни земаа, што ни оставија, уште душите да ни ги земаат. Па јас детето ако си го изгубам, што ќе правам, бе, луѓе? Од протестот под мотото „Убиство во онкологија“ порачаа дека немаат барања, туку ултиматуми. Ревизија на работата на клиниката и поранешниот министер за здравство Венко Филипче, информации за истрагата на обвинителите, како и затвор за криминалците. Откако завршивме со протестот минатата недела, во собранието беа донесени најнови измени во кривичниот законик, и тоа со европско знаменце, со кои драстично се намалуваат казните за злосторничко здружување и злоупотреба на овластувањата. Вака ли ја замислуваат правдата? Во исто време протестираа и студентите на правните факултети. Тие се противат на измените на кривичниот закон и скратената постапка под која се донесе. Тоа што се предава на факултетот не се практикува во реалноста и кулминираше во сегашниве измени во кривичниот законик, кои што периодот во кој што се дешаваат се малку сумнителни и тоа додаде до тоа да студентите изразат незадоволство. И бараме да се врати правото онака како што било, да се практикува како што треба и да се има правда за секојдневниот граѓанин во државата. Тие порачаа и дека ако не се врати правниот систем во Македонија, ќе продолжат со протестите.